Замислете да немате услови да влезете во сопствениот дом. Фантазијата е неопходна за да се представи таква ситуација, но не и за Игор Николовски. За него, тоа е реалност и секојдневен предизвик. Ниту со надградбата на неговата количка не може да ја искачи стрмната рампа за да влезе во својата зграда. Еве, тука живеам во оваа зграда и се обидувам да си одам дома. Не успевам да се качам на рампата која е предвидена за нас инвалиди. Поради така наречената рампа, Игор мора да кружи 100 метри до место каде има друга прописно направена рампа. Таа изградена за потребите на супермаркет во близина. Прошлајфува малку на мермерот, меѓутоа ова ми е единствена опција, само од тука можам да дојдам до дома. Но пристапот до дома не е единствениот проблем со кој се соочува секојдневно. Дента кога се сретнавме, со него го изодевме патот по кој често се движи, до зградата на општината Аеродром. Тротоарите по кои би требало да се движи со количката, на одредени места се високи па едва и ги искачува. Патот пак не е израмнет со години наназад. Живееме во град на ветувања на хартија. На хартија се изгледа фино, се е во ред и се е среден, меѓутоа на фактичката состојба воопшто не одговара на тоа. Еве, например, јас, како телесен инвалид, ако сакам да појдам до општина да извадам некој документ, или, например, извод да извадам од матична книга на родени, физички не можам да пристапам до самиот објект, камоли да дојдам до шалтер и да поднесам барање. Пред општината има метална рампа, но како и пред неговата зграда, човек во количка не може да ја искачи стрмнината. Демонстрирајќи колку е таа лошо изградена, се обиде неколку пати сам да се качи, но залудно. Вака вели е при секое негово доаѓање, а за да се искачи се потпира на добрината на граѓаните, кои ќе се најдат во близина за да му помогнат. Вакви примери, вели Николовски, има премногу, но лично за него најгорлив проблем е одењето во здравствен дом. Како диабетичар, тој секој месец мора да оди во поликлиниката да подигне инсулин. Иако би помислиле дека токму овие институции ќе бидат први соборци за олеснување на животот на лицата со телесна попреченост, реалноста е поинаква. Со танталови маки, тој едва и успева да дојде до влезот на установата. А внатре не е ништо подобро. Поликлиниката која покрај приземјето има уште 2 ката, каде се наоѓаат матичните лекари и лабораторијата. Нема ниту лифт, ниту пак електрична рампа за лицата со попреченост. Крвна слика јас не можам да направам. Доаѓаат долу техничари, ме боскаат долу во ходникот, како во времето на Втората светска војна. На другата страна од градот, преку реката Вардар, е општината Чаир. Таму живее Ертан Шакири, лице со телесна попреченост. Пред речиси 3 години, 360 степени излезе на терен со него за да ги тестира јавните услуги кои ги добиваат лицата со попреченост, споредено со останатите. Заклучокот беше: еднаквоста не е ниту на повидок. Сега го направивме истиот тест за да споредиме дали нешто се подобрило. Самото движење по градските улици останува ризик за Ертан. Тротоарите кои треба да бидат ослободени за лицата со попреченост најчесто се преплавени со паркирани автомобили, а паркирани возила има и на коловозот. Слично како поликлиниката во Аеродром, и таа во Чаир е тешко достапна за лицата со телесна попреченост. Единствен начин за тие да стигнат до повисоките катови е доколку им помогне болничкиот персонал. Гледаш, до тога не може да се... Не може, нагоре не може да се оди. Мора да ти дојде некој да ти помогне. Да, 4-5 души. Да, 4-5 души. Да те качат горе. То се количка. А тоа го нема секој ден. Може да дојдат 1, 2 пати, 3 пати, 5 пати не доаѓа да те качат горе. Да. Може и некој не сака. Од поликлиниката Чаир се упативме на возење со градски превоз. Автобусот пристигна, а со него и старите проблеми. Шофера, ајде да помогнете. Не искочи шоферот. А не пак. Гре.
Автобусите на јавното сообраќајно предпријатие Скопје се опремени со систем на пристапни рампи. Со нив, секое лице со телесна попреченост треба да има пристап до јавен превоз. Но веќе со години, рампите во автобусите најчесто не работат. За да не оставиме на случајност дека баш рампата во тој автобус не работела, направивме нов обид да отидеме со автобусот Чаир до Битпазар. Повторно следуваше разочарување. На крајот, возачот на автобусот се смилува и лично, придружен од неколку други лица, помогнаа во процесот на влегување во автобусот. Evo pa, ti si pomoći. Ajde. Ajde. Ne pa. Ajde, Браво. Со помошта на неколку хумани граѓани, Ертан успеа да пристигне на Битпазар, каде повторивме уште еден тест од минатото. Поштата и по 3 години се уште е непристапна за лицата со попреченост. Во недостиг од рампи, но и од луѓе кои би можеле да помогнат, моравме лично да интервенираме. Ертан Шакири, кој се бори и за своето, но и за правата на другите лица со попреченост преку организацијата SOS Vita. Вели дека функционирањето на лицата со попреченост е сведено на милоста и немилоста на останатите граѓани. 21 век лицата со посебни потреби уште со тешкоти, уште со не со рампи, не во институциите, уште чекаме да ни помагат некој. Не знам дали има правда за лицата со посебни потреби. Правдата треба да дојде една за секогаш. За сите непријатни искуства побаравме одговори од сите државни и локални институции кои ги тестиравме. Министерството за здравство, Поштина Република Северна Македонија, Општината Аеродром и јавното сообраќајно предпријатие. И поречиси еден месец чекање, не добивме одговор од ниту една адреса. Проблем да дојдат до јавните услуги немаат само лицата кои се врзани за количка. Замислете, можете да стигнете до кој шалтери да ви треба, но кога ќе стигнете таму, ниту некој може да ве разбере, ниту пак вие може да ги разберете другите. Тоа е предизвикот со кој живеат лицата со оштетен слух, а ја трпат фрустрацијата од другата страна со која не можат да се разберат. Не може да очекувате трпение од таа страна. И најчесто кажат, па добро, еве пишува на веб страната вам. Значи тоа е исто како вие сега во Кина да читате кинеска веб страна, поима немате, знаете неколку кинески зборува, тоа треба да го спојате. Значи пишаниот говор, било кој пишан јазик, од било која област која е говорен, за секој говорлица секаде во светот представува втори или трети јазик. Мајчин е знаковниот јазик. Лицата со оштетен слух со години бараа да добијат толкувачи на знаковен јазик, барем при лекарски прегледи. Пред неколку месеци конечно добија таква помош, но радоста траеше кратко. Министерството за здравство ги укина парите, и тоа само 6 месеци од воведувањето на мерката. Другите лица добија она што го сакат и сега гледаат дека го губат тоа што им треба. Значи они не побараа луксус, не побараа некои бенефици, некои работи, него едноставно побараа основна потреба за комуникација. Дека укинувањето на праксата е погубно за глувите лица, сведочи Тодорка Ристова, која и самата е глува и користи знаковен јазик, кој повеќето луѓе не го говорат и разбираат. Секој незино одење на доктор представува предизвик, па затоа имањето толкувач крај себе е од огромна важност. Уште при самиот влез на здравствената институција се соочувам со предизвикот немање на толкувач.
Почнувајќи од шалтерот кој одзема доста време додека да објаснам дека сум лице со оштетен слух и да објаснам која е мојата потреба, односно за што сум дојдена. Почнуваме со пишување и подавање на ливчиња, а кога има гужва се јавува нетрпение од сите страни, но не секогаш разбирам се што ќе ми напишат. На крајот се откажувам и почнувам по потрага на толкувач. Со неа речиси секогаш во пакет доаѓа и толкувачката на знаковен јазик Тања Митовска. Таа е една од двајцата толкувачи кои биле ангажирани од Министерството за здравство за медицински прегледи на глувите лица. Со укинувањето на програмата, вели се ускратува основното право – глувите лица да бидат информирани на нивниот мајчин јазик, знаковниот. Тие буквално би биле оставени сами на себе и комуникацијата би се одвивало многу тешко, не би можеле да се разберат. Може да се сгрешат многу диагнози, многу терапија да погрешат. Не би се разбрале како ќе му објасни на докторот што го боли или што точно осеќа, како се чувствува, дали е алергичен на некој лек. Митовска и понатаму без надоместки ги придружува сите оние на кои им е потребна, со и без програма, бидејќи без нив преносот на информации за лицата со оштетен слух е невозможна мисија. Надежта за подобро утре е содржана во Националната стратегија за лицата со попреченост. Ја направија заедно Министерството за труд и социјална политика и Издруженијата на лица со попреченост и невладиниот сектор. Тоа е основата на хартија што треба да се подобрува во реалноста. Инклузијата и вклучувањето сепак е процес кој што трае и кој што бара континуирани вложувања. Значи не може сега да вложувате 2-3 години па сега да кажете сега нели понатаму малце ќе застане тој процес, пошто тоа е остварување на основните човекови права. Значи тука не треба да се разговара дали треба или не треба да се инвестира, туку треба стварно да се даде приоритет на она што значи основно право на секој човек, нели да пристапи до услугите и до можностите што ги нуди државата. Не е тајна дека планираното во земјава тешко се реализира. На тоа потсети и Европската Унија во последниот извештај за земјава, каде се вели дека е постигнат само ограничен напредок во подобрување на правата на лицата со попреченост. За мнозинството граѓани, исполнувањето на забелешките од Брисел се само едно барање за исполнување на европскиот пат. За Игор, Ертан и Тодора, дури и најмалата промена на подобро прави огромна разлика во нивната борба. Да имаат право и права како и сите други луѓе во општеството.